Цивил медија. Цивил центар за слобода, граѓанките и граѓаните порачуваат крај за расипништвото. Крајот за расипништвото подразбира дека привилегиите, бенефициите, прескапите патувања, прескапите процедури кои се однесуваат на тендерски постапки, на вработувања и на сите останати активности кои системот на локално или на централно ниво ги прави, не може повеќе да бидат издржани во скромните буџети на граѓанките и граѓаните на Република Северна Македонија. Едноставно, бенефициите, преголемите бенефиции, преголемите трошоци кои ние ги имаме за апанажи, за пензии, за доживотни пензии, за други издатоци кои ги користат според законот кој во овој парламентарен дом се изгласани во текот на изминатите години па и децении, сметаме дека треба да бидат сериозно ревидирани и да бидат укинати или во најголем дел редуцирани до едно пристојно, нормално човечко ниво. Вака изгледа како Македонија да е еден султанат во кој газди се оние што се на власт. Во било која смисла на зборот, дали се локални шерифи или се бивши председатели, тие едноставно го цицаат доброто на овој народ, на овие граѓанки и граѓани кои едноставно не можат повеќе да го издржат тој товар. Милиони евра чинат апанажите, пензиите и другите привилегии и придобивки што ги имаат бивши па и сегашни функционери. Едноставно тоа мора да престане веднаш. Ние денеска ќе доставиме барање кое во јавноста веќе оддекна многу силно, ќе поставиме барања кои што се однесуваат на привилегиите и бенефициите, како на актуелните, така и на поранешните функционери, како на оние што се избрани, така и на оние што се именувани. И ќе очекуваме реакција од парламентарците. Во овој дом се направени тие проблеми, во овој дом се изградени системи за црпење на ресурсите на граѓанките и граѓаните и во овој дом очекуваме или поточно бараме категорично тие неправди да се исправат. Можеби некој ќе помисли дека повод за ова наше обраќање до законодавниот дом е она што предпоставува пензија на поранешниот председател на Република Северна Македонија. Да, можеби тоа беше повод, но секако одамна, веќе одамна зборуваме за тоа дека привилегиите, бенефициите, расипништвото на власта на било кое ниво во државата мора да престане и дека не може повеќе да биде издржано. Тоа подразбира дека овој законодавен дом треба да ги ревидира законските одредби кои им даваат огромни бенефиции и исто така да укине голем дел од нив, а се разбира тоа да го направи во најитна можна постапка. Кои функции има повеќе вакви бенефиции? Значи, почнувајќи од поранешниот председател кој Македонија ќе ја чини 160, можеби и повеќе илјади евра годишно, и предходниот поранешен председател, завршувајќи со бенефициите кои ги имаат разноразни членови на управни одбори, членови на комисии, комитети во системот, а знаеме дека се со стотици такви институции кои користат апанажи по 1 до 2 години со полн или речиси целосен износ на платата и се разбира и други бенефиции. Тоа сметаме дека тоа едноставно мора да се укинат тие или да се редуцираат на што е можно поразумно ниво. Исто така, постојат многу процедури кои едноставно црпат пари непотребно и нелогично. Процедури за вработување, ако сакате, процедури за тендери, процедури кои што ги одредуваат разноразни управни одбори. Исто така, функциите кои што се на локално и на централно ниво предвидуваат исто така и користење на службени возила, користење на репрезентации, користење на гориво и така натаму и така натаму. И исто така, набавката на службени возила. Знаеме неодамна едно срамно набавување на службено возило во општина Струга, во кое многу беше нормално тој автомобил да чини 5-60 илјади евра, можеби и повеќе. Едноставно тоа не може да биде така. Стандарди постојат и стандарди може да се напишат во еден параграф и да се почитуваат. Тоа подразбира дека службените возила треба да ги задоволуваат рационалните потреби на институциите.
нивниот број треба и да се намали. Едноставно да се продадат сите луксузни возила и за тие пари да се купат амбулантни возила, да се купат минибусови или автобуси за ученички и ученици, да се купат противпожарни возила. Погледнете само каков е возниот парк на противпожарните возила. Погледнете како патуваат учениците што живеат подалеку од училиштата, со какви автобуси и со какви трошоци се соочуваат родителите во тој процес, а велиме дека образованието било бесплатно. Значи, во една социјална држава, каква што според Уставот е Република Северна Македонија, не смееме повеќе да дозволиме ни еден денар да оди залудно, заради тоа што некој тука во овој законодавен дом решил да даде големи бенефиции, големи привилегии, како на актуелни, така и на претходни, тие што го завршиле мандатот. Ако го завршиле мандатот, многу убаво и доблесно ќе биде од нивна страна, ако се вратат на своите функции, таму каде што биле претходно на своите професии, на своите позиции. Ако немаат работа, тогаш може системот да се погрижи во согласност со социјалната правда, да им обезбеди минимални средства за опстанок. Нема зошто да живеат како султани. Може ли во кратки црти, затоа што задосневме, што барате со иницијативата? Во иницијативата таа се состои во укинување или редуцирање на сите бенефиции и сите привилегии што ги подразбираат законските одредби кои се направени во овој законодавен дом. Едноставно, пензиите на бившите председатели, апанажите, другите бенефиции и привилегии кои ги уживаат поранешните функционери или именувани или избрани, и исто така и актуелните функционери едноставно мора да се соочат со редуцирање на нивните привилегии и бенефиции, бидејќи Република Северна Македонија троши милиони евра секоја година токму за привилегиите и бенефициите, репрезентациите, скапите процедури за вработување, скапите тендерски процедури и така натаму. Во оваа прилика би сакал да напоменам дека веќе во текот на вчерашниот ден во Цивил Центар за слобода пристигнаа и првите иницијативи од граѓанки и граѓани, правници, активисти, кои дадоа многу сериозни, многу прецизни насоки за тоа каде треба да се интервенира, во кои членови, од кои закони може да се влезе со брза, едноставна и ефикасна постапка да се доведе овој систем во една пристојна, логична, разумна мерка. Мислите дека функционерите би се откажале од привилегиите? Ние, тоа може да биде поединечно мислење, ние не мислиме дали функционерите ќе се откажат или не. Ние бараме од нив да се откажат од своите бенефиции и привилегии, да престанат да живеат како султани, практично во држава како да е пребогата, а всушност живееме во социјална држава која е при тоа и сиромашна. Цивил медија